Вратата на Унијата е отворена за Западен Балкан, регион кој има европска перспектива. Тоа е пораката од денешниот самит меѓу земите членки на ЕУ и шесте држави од Балканот. Средбата, која поради корона кризата содржа преку видеоконференција, потврди политиката на напредок во интеграциите според постигнувањата на секоја од апликантките, пред се во клучните области како владење на правото, но истовремено и финансиска поддршка од Брисел од повеќе од 3 милиарди евра за балканските земји за справување со последиците од COVID-19. Порука овога састанка кој се одвија на моја иницијатива. Пораката на овој состанок што се одржува на моја на иницијатива на Хрватска е дека ЕУ е подготвена да подржи реформски и европски напори на сите наши соседи, не само во контекст на мартовските одлуки на Советот на ЕУ за почеток на преговори со Северна Македонија и Албанија, туку и порака за Босна и Херцеговина на која сакаме да и помогнеме на патот на реформи, како и поддршка на преговорите меѓу Србија и Косово. Пораката на Унијата е дека финансиски се поддржуваат сите шест соседни земји во справувањето со COVID-19. Во документот што произлегува од овој Загребски самит, меѓу другото се повикува и на одржување добрососедски односи, а се нотира и потребата од имплементација на за земјава клучните договори, преспанскиот со Грција и оној за добрососедство со Бугарија. Соседот со кој релациите во овој период се напнати поради притисокот на Софија за затворање на историските прашања брзо и на начин на кој неа би одговарало. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.